Denovite na makedonskata muzika 2011 setata završija onaka kako što započna i so tempoto vo koje se odviva site prethodni 10 dena. Znači, so odličen koncert na ansamblot za sovremena muzika od Moskva, so dokraj ispolnet koncerten prostor vo muzeot na grad Skopje, so dolgotrajni rakopleskanja na zadovolnite ljubiteli na sovremeniot i ovoj pat glavno avangarden muzički jazik. На концертот, како и на сите пред тоа, му предходеше промоција на две изданија на Сојузот на композиторите на Македонија, реализирани во соработка со Македонската радиотелевизија, CD-ата со избор музика од изминатите два фестивала. Потоа, како што рековме, следеше концертот на кој слушнавме музика од 4 руски и од 4 македонски автори. Сите дела беа во манирот на музиката што ја негува овој ансамбл за современа музика, значи главно експериментално насочени, некаде во сферите каде што завршува музиката онаква каква што ја знаеме и каде што започнува царството на звукот. Дека и таму може да се најдат и форми и изрази што го заслужуваат нашето внимание, само доколку тие се предадени низ една мајсторска изведба и со искреност која несомнено ја поседуваат членовите на овој состав, со голем меѓународен углед, покажа и синоќешниот концерт. За нас поинтересно беше тоа што ова беше ретка шанса да се слушнат делата на нашите автори Гоце Коларовски, Михајло Трендафиловски, Јана Андреевска и Сони Петровски во изведба на одличен странски ансамбл и да се констатира дека, особено кога се работи за специјална музика за определен состав, и тие се во филмот на нивните руски колеги. И нивните дела звучеа зрело, барем од оптиката од која може да се разгледува еден ваков творечки опит. Значи, во една реченица, тоа беше достојно финале на едно исклучително издание на деновите на македонската музика. Ако пак оваа категорична оценка се обидеме да ја разложиме низ 2-3 конкретни показатели, тогаш, без друго, она по што ќе се паметат, ќе бидат исклучителните изведби на сите ансамбли, вклучувајќи го и нетипичниот број и несомненото реноме на ансамблите од странство, од Германија, Англија, Соединетите Американски држави, Србија и Русија. Се разбира и на нашите уметници што зедоа учество оваа година. Ќе се паметат и поречиси неверојатниот број на промоции на книги, монографии, аудио CD-а. Еднаков на продукцијата на неколку предходни години. Нема веројатно да се паметат според творечките остварувања на нашите автори, иако бројот на произведби беше стандарден, но тоа е веќе друг проблем и друга тема. Конечно, пошироката публика веројатно долго ќе го памети и нема лесно да го заборави свеченото отворање на кое во една интегрална форма, значи со промоција на обемна монографија, со промоција на CD и на крај со спектакуларен концерт на Ревискиот оркестар на Македонската радиотелевизија и речиси сите актуелни звезди на македонската поп естрада, му беше оддадена должната почит на основоположникот на македонската забавна и джез музика, легендарниот Драган Дјаконовски Шпато. Ете, тоа беа маркерите што на овие денови на македонската музика им го даваат со право атрибутот најбогати и најдобри досега. А ние, почитувани слушатели, овој осврт ќе го завршиме со самиот почеток, со Шпато, со Ревискиот оркестар на македонската радиотелевизија и со Драган Мијалковски со темата «Убава си како музика». Nesi den, ti nesi prikazne, nesi ptica, nesi prolet, nesi cvet, ti nesi son, nesi poezija, nesi zora, nesi zvezda. Nesi bran, svetok moj, ne zaboraven si moj, čuden moj,
всеки день, що го слушам і пеям. Та любова музика создадена за мене, единственцо, що го любам, що го знам. Ти не си ден, ти не си приказна, не си птица, не си пролет, не си цвет. Ти не си сон, не си поезия, не си зора, не си звезда, не си брат. Го слушам і пеям. Найлюбава музика зостанена за мене, единствен звон, що го любам, що го знам. Найлюбава музика зостанена за мене, единствен звон, що го любав.